Силата во Македонија, Велгошти. Ова село се наоѓа во Охридското поле, недалеку од самиот град Охрид, во североисточна насока и од патот Охрид-Ресен, па затоа припаѓа на руралната зона на градот. Атарот на селото се издига до срцето на Петринска планина, каде што се допира со подрачјето на општина Ресен. Селото е рамничарско-ридско, на надморска височина од 727 метри. Велгошти представува најголемо село во Охридско. Се наоѓа во непосредна близина на градот Охрид. До крајот на Втората светска војна, сите куќи биле збиени и без некој особен ред во подножијето на стрмниот карпест отсек. Меѓутоа во поново време, селото добило нови жители, чии куќи се изградени на рамнината покрај патот Охрид-Ресен. Поради тоа, може да се каже дека е рамничарско село со современи куќи. Денес селото припаѓа на приградската зона на градот Охрид. Поради ширењето на селото, истото ја загубило својата земјоделска функција. Најголем дел од жителите работат во индустријата. Во селото постојат пет мала: Давидовци, Баракоа, Горно, Средно и Долно мало. Најверојатно, етимологијата на името Велгошти е прасловенска и доаѓа од вель, која што значи голем, и гост, која што значи гостин, односно големи, значајни гости. Меѓу првите жители на селото били сточарот Веле, кој одгледувал кози и овци. Покрај неговата колиба поминувал патот од Охрид за Ресен и кај него редовно навраќале трговци и други намерници. Меѓу себе, но и со други, велеле дека Веле гоштева, со што со тек на време дошло до денешната форма на селото Велгошти. По старите мештани кажуваат дека селото не се наоѓало на денешната положба, туку во местностите Само и Куќи и Илинец. На овие места и денес се наоѓаат остатоци. Првите податоци за селото се објавени во книгата Ненушиќ од 1894 година, кога во селото имало 200 куќи, од кои 20 турски. Тогаш се споменуваат и старата црква Свети Пантелеймон, позната и како Свети Климент, и два манастири. Над селото се наоѓал манастирот Свети Илија, додека на пониска положба се наоѓал манастирот Света Петка, дзиден од камен. За потребите на турското население во селото постоела џамија, која денес е срушена. Од 1903 до 1912 година сите турци се селиле во самиот град Охрид. Во текот на Илинденското востание селото било запалено. По пожарот куќите биле обновени, но со послаб материјал. При земјотресот во 1911 година куќите во селото повторно биле оштетени. Состојбата во селото била влошена и со отпочнувањето на Балканските војни и на Првата светска војна. Во манастирот Света Петка, во селото на 6 јули 1901 година, била создадена првата востаничка чета во Охридско. Во селото Велгошти има основно училиште, градинка, амбуланта и дом на култура. Во близина на селото може да се најдат повеќе културни обележија како Црквата Свети Климент, која е главна селска и парохиска црква, изградена во 1882 година. Црквата Свети Димитрий, еднокоромна црква, изградена во 1982 година, на стари темели. Црквата Света Недела, камен темелник, осветен и поставен во 1981 година, а осветена е во 1987 година. Црква Свети Илија,
Манастирска црква, изградена во 1937 година. Фреско живописот и иконостасот се изработени во 1946 година од страна на зографот Рафе Колевски од Лазарополе. Возобновена е во 1970 година. Црква Свети Преполовение, камен темелник, осветен и поставен на 25 мај 1974 година. Осветена е во 1975, а реосветена 20 години подоцна. Црквата Света Богородица, пештерна црква од 15 век. Во 1991 година била опожарена, но се градела во периодот од 1991 до 1994 година, а на 21 мај 1994 година била осветена. Стара црква Свети Никола, манастирска црква, градена е во почетокот на 20. век. Нова црква Свети Никола. Камен темелникот е осветен и поставен на 22 мај 1995 година, а осветена е на 20 мај 2007 година. Црквата Света Петка е манастирска црква. Се наоѓа на ридот Олмец. Изградена е со амин на турскиот султан во 1890 година. Црква Свети Петар и Павле. Најнова црква. Зографисана е во 2010 година. Велгошкиот манастир се наоѓа во близина на селото. Може да се видат и заткула, средновековна населба, кале, доцно античка и средновековна тврдина, котелица, средновековна црква и некропола, мантица, средновековна црква и некропола, на Лазој, некропола од римско време, Олмец, утврдена населба од железно време, Свети Димитрија, средновековна црква, Свети Илија, средновековна црква, турски гробишта, средновековна некропола и Чурила, средновековна некропола. Субтитры создавал DimaTorzok.